Од земјоделците, после што се случува во непредвидливата марта, велат се е во Божи раци. Иако е помалку чудно, сепак во првата декада на оваа пролет од природата истовремено се бараат врнежи, но не и од снег, туку од дошт заради полнење на акумулациите и топлото време заради извршување на сеидбата и за спас на кајсиите и другите расцветани родни дравца. Една од молбите е услишена, а тоа е подобрената хидролошка состојба во регионот, која предонесе за побрзо полнење на калиманци, во кој сега се измерени околу 50 милиони кубни метри вода, што е близо до половината од капацитетот. При тоа значително е зголемен и дотокот на вода во Брегалница и другите реки, а доправа се очекува нови количини со топењето на снегот на планините. Токму затоа сидвениот план ќе се прекројува на почетокот на април. Лошото во општо добрата ситуација е што во екот на цветањето, особено на кајсиите и сливите, снегот ги покри расцветаните крошни, па во наредните една-две ноки ќе биде пресудно колкави штети ќе направи студот што го предизвикува белата покривка. Земјоделските стручници велат дека штети сигурно ќе има, а колкави ќе се види. Уште една работа е помало зло, а тоа е што снегот и ниските температури ги зафатија дрвцата во фаза на цветање. Отколку, например, кога е оформен плодот во рана фаза. На земјоделците и на овоштарите им преостанува да чекаат како ќе се развива временската ситуација во наредните денови. Бидејќи за сега, не можат буквално ништо да преземат. Затоа, вела дека практично се е во Божи раци, па тој ќе одлучи каде ќе одземе, а каде ќе додаде.